Театарските работници, на кои театарот не им е професија, туку љубов, по 50-ти пат се собраа во Кочани во склоп на јубилејното издание на Драмскиот аматерски фестивал. Бевте сведоци тоа што умеевме, направивме, колку го направивме, како го сторивме, како го учинивме, сето тоа беше слика која секоја година пред вас ја претставувавме. Се надевам дека ги остваривме вашите очекувања, но се надевам дека уште повеќе натаму ќе работиме, да имаме уште поквалитетен фестивал во Кочани. Ја му посакувам век, век и пол постоење, па може и повеќе, зашто да не? Со времето се трансформирале и претставите, секогаш во контекст на актуелните општествени и политички случувања. Особено ме радува што фестивалот продолжува да ги следи актуелните текови на театарската уметност. Оваа манифестација е успех за ентузијазмот во аматерското движење, за театарот и за културата во државата. Освен луѓето и спомените, историјата на фестивалот ја раскажуваат и документите кои беа дел од специјална изложба по повод јубилејот. Всушност, оваа изложба претставува ретроспектива на постигањата на најпрвин Републичката аматерска драмска смотра, потоа на Драмскиот аматерски фестивал и ФА. Овде се содржани поголем број на документи, фотографии кои кажуваат за историјата на овој фестивал. Годинава во склоп на фестивалот ќе бидат прикажани 14 претстави од македонски и странски аматерски групи, а добитниците на Гран При во шест категории ќе бидат прогласени на 31 мај.